Замрзнат компир, зелка, кромид, овошје остануваат на тезгите покриени со црни најлони. Зелениот пазар во Тетово и денеска беше празен. Ниските температури го земаат својот данок. Штетата е голема, велат продавачите. Денеска, ево, пет дена не сум излегол, денеска прв ден. Па гледаш, нема народ, празен е пазарот. Сите по маркети идат. Дали има штета на вашите производи што ги продавате? Сега овој компирот замрзнуе сега и кромид се. Кромидот пак иде, знаеш, ама компирот се прда. Нема, изелим нешто, катастрофа, виде, промај има тука, нема никакво услови, пазар, катастрофа. Имате штета? Штета има, види, не долази, овој, све се смрзна и така. Кај нас има некои производи што се смрзнува, само ова маслинка, само црна, друго не се. Како е деновиве, има ли муштери? Има, па ма. Кој сака да купуе, излезе, а кој сака да седи дома, седи дома. Иако денеска е пазарен ден, на зелениот пазар во Тетово речиси и да немаше купувачи. Малубројните минуваат крај затворените тезги во потрага по производите за нивните секојдневни потреби. Се актуелно е да се земе прас, иде василица, па обичаите тетовски да се направат и затоа се тоа се зема. Обично пазарот јабуки, помаранџе, мандарине, моментов се тоа се купува. Каков е изборот во овој период? Еве, денеска е четврток, минусни температури, минус 19 утрово, пазарот е празен. Па не дека пазарот, изборот е тој, се моментално што се продава, тоа го има. Меѓутоа народот го нема, нема пари, послабо се троши и тоа што е. Сега мрзне и послабо има и тие производи на пазар се. Утрово во Тетово беа измерени минус 19 степени Целзиусови. Екстремно студените денови, според најавите на метеоролозите, полека ќе не одминуваат. Утре потопло, со умерен јужен ветер. Попладне облачноста од запад ќе се зголемува, а кон крајот на денот на планините ќе има повремен снег, во пониските места дожд и снег. Утринската температура од минус 14 до минус 5, а дневната од 2 до 7 степени. Нови снежни врнежи ќе има викендов, а од понеделник ќе преовладува променливо облачно време со повремени врнежи од снег со променлив интензитет. Дневните температури ќе се одржуваат околу нулата, велат од Управата за хидрометеоролошки работи.